What's up, блекери? Не, ова, не. Како сте, блекери? Добро дојдовте во уште едно видео. Значи, кога имам време вака, кога ја завршам со видеава, седнувам на PC, еве го, и размислувам што би сакале вие следно да направам. И сега, вчера барав нешто, срчав и налетав на едно нешто, тоест на еден коментар што е овој. И си помислив дека е многу ретардирано, али после кога подразмислив поубаво, сите мои видеа се ретардирани, така да зашо да не би направил вакво нешто. И така да решив денеска, да, исто така да напоменам дека вчера видов видео као Давид Блек си ја мести фризурата од сабајле, така да решив да направам видео како ја ја правам мојата коса, започнувајќи од кога ми е ваква, после бањање, се до ова стање. Така да, блекери, уживајте во видео, знам дека е многу ретардирано, али ќе пробам сите ваши желби да ги исполнам, така да почнувајќи од оваа и понатаму, можете да ми пишете во коментари што сакате следно да правам, дали сакате некој челендж или сакате пренк или сакате нешто што било, така да ќе го направам. Како и да е, уживајте во видео, уживајте во видео, ова е само кратка најава за почеток. И одам јас сега да го почнам видеото, така да, чао! Од кога ќе излезам од када, секој пат ќе застанам тука на ова место од овој сувенир простор. И ќе почнам да мафтам као пудлица, не, као мачка, кога ќе фрлиш у вода, вака. Да мафтам со косата, зашто ми е интересно да си правам hair flip, зашто на суво не можам. И од кога ќе ми спласне, гледаш како ми е разлетана на сите страни. После земам пешкир и ја тргам док не осетам дека нема ми се цеди вода од нејзе. После ми е уште побушава, волкава. Ова е, не знам, џиновска. И сега не ја сушам, зашто ако исушам сега, ќе ми стане толкава афро. Така да земам едно нешто наречено брилјантин, да, вака. И ставам негде волку. И со тоа ги фаќам врвовите овде, цела коса ја правам потесна на мене. Зашто пак ако се растресам, пак ќе ми биде исто. Сега личам на залижан. За да не личам на залижан, земам пак вода и ставам пак на цела коса. И дури ми е ваква воденеста, го земам фенот. Земам пак пешкирот и ја тргам за последен пат. Сега ми е многу сплесната и разлетана, така да ја сплеснувам колку што можам поише за мене и назад до нормала. Ова таа лоша коса што бев прееску не пред неколку 10 секунди. Така да, блекери, не знам зашто уште снимам бањарка. Откажете се, нема да ви снимам као се облакам. Така да, блекери, се надевам ви се допадна ова ретардирано видео од мене. Ако ви се допадна, оставете лајк, ако не дислајк. Веројатно ќе бидат поише дислајк. Зашто беше не ретардираната идеја што можеше ми падне на ум, али ај викам зашто да не, нешто досадно ми е. Така да, ако сакате уште од овие видеа, ставете сабскрајб и блекери, се гледаме во следно видео. Ова ќе го потпишам најретардирано, не, најкринж видео на цел YouTube. Се гледаме, блекери, во следна прилика. Бај! Let it go.